Денеска се реализираше една акција за озеленување и уредување на јавни површини, која што е дел од проектот Зелена граѓанска акција во Струмица. Во акцијата учество земаа ученици од Средното општинско училиште Димитар Влахов, кој што заедно со јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец, значи, извршија озеленување, уредување на просторот, учествуваа во процесот на садење на цвеќињата. Исто така, во оваа акција зема учество и волонтери од Младински совет од Струмица, кои што делеа флаери, како на минувачи, така и на жители кои што живеат и работат околу површината на, околу јавната површина. Флаерите се од едукативен карактер и, значи, имаат за цел да извршат еден вид едукација, значи има на нив совети како да се одржува, како да се негува самата површина, а исто така и доколку самите жители забележат некоја негативна појава, промена на самата површина, значи, можат слободно да се јават, имаат контакти на самите флаери испишани од соодветни институции каде можат слободно да се обратат и да се пожалат, значи да дојде до интервенција на површината. Овој проект е финансиран од страна на УСАИД и Фондација Отворено општество, а е кофинансиран од страна на Општина Струмица и е поддржан од страна, значи, на Општина Струмица, како и Одделението за животна средина. Кажав, значи, дека е поддржан од страна на јавното претпријатие за комунални дејности од Струмица. Исто така, проектот се спроведува преку проектот на УСАИД за граѓанско општество. И партнери во овој проект ни се Младински совет, како и Организација на жени. Значи, денеска реализиравме оваа акција, во изминатиот ден реализиравме уште една мала акција, а во наредниот временски период исто така следуваат други акции за уредување како на јавни површини, така и на површини пред стамбени згради. Се надеваме дека, значи, дека жителите во овие околни средини ќе ги мотивираме со оваа акција и дека ќе продолжат и тие да негуваат, да одржуваат средината, бидејќи таа, значи, ваквите јавни површини се секако еден белег, оставаат белег на самиот град.